На денешниот брифинг со новинарите, директорот на комуналното јавно претпријатие Солидарност од Виница Игорчо Христов соопшти дека во тек се активности со кои треба да се придонесе за значително подобрување на јавната чистота во градот и населените места. Имено во тек е акција за замена на дотрајните контејнери со нови за поквалитетно собирање на сметот, со акцент на жариштата каде тоа е најпотребно. Покрај редовните активности кои што ги прави ЈП Солидарност Виница, како што е редовно снабдување со чиста вода за пиење, однесување на комуналниот смет, во тек е акција на замена на контејнерите од 1,1 кубен метар. Во првиот турнус имаме 25 набавено нови, уште 35 се во фаза на изработка, така што очекувам до крајот на летото, односно почетокот на есента, 50 до 60 контејнери нови да бидат поставени во градот Виница, а во исто време старите ќе ги обновиме во мерка во која што можеме и ќе ги поставиме во населените места на општина Виница, со тоа што во првата фаза ќе биде опфатен горниот кампус на Села, Чрсино, Пеклени, Грегобрашти и неколку мали кои што припаѓаат на тие населени места. Покрај тоа, Солидарност спроведува акција за поставување на столпни канти кои ќе овозможат наместо на улица граѓаните отпадоците да ги фрлаат во нив. При тоа, значајно е што овие канти ќе се произведуваат во сопствена работилница, со што трошоците за истите ќе се намалат за дури четири пати. Инаку, во почетокот на годината поставивме 50 столбни канти во градот Виница. И сега се во план самите во нашата механичка работилница да изработуваме столбни канти, така што до крајот на годината очекувам сите столбни канти во градот Виница да бидат заменети, со тоа што и во неколку населени места би поставиле по 5, 6, 10, зависи од големината и потребите на населените места. Паралелно со поставувањето на нови контејнери и канти, старите ќе се поправат, за да може да им се продолжи векот на искористување, но и да не претставуваат грда слика на местата каде што се поставени.